Добар ден, драги гледачи, еве како што може да видите, спремаме една донација за социјално загрозено семејство. Оваа донација ќе носиме кај Фросина во Куманово тука, во центар на градот. Таа ни побара помош, ни се јави телефонски преку социјалните мрежи. Еве може да видите, доста богато, даваме ново кебе овдека. Исто така еве даваме брашно, прашов даваме, зајтири, сок. Исто даваме шампон за коса, сок, кисела вода, оцет даваме, тоалет папир, исто бришачи, е, може видите, палета овдека, вагета даваме, кафенце, оригано, суви плодови, црвен пипер, супа, влаги работи, исто така супа, макарони, исто, еве има овдека да федерче за чистење, сунгирче, паштети, сол, шекер и лаги работи и кафе. Сето ова, драги гледачи, сега ќе го спакуваме во кеси и ќе го однесеме кај Фросина. Добар ден, сега се наоѓаме кај нашата сестра Фросина и ќе потребаме во храна, пијалоци и средства за лична хигиена. Благодарам. Благослови. Фала ви.